Македонија синоќа славеше над дебитантот од Гвинеја со резултат од 29-20 и со тоа патуваме во главната фаза од Мондијалот, каде не очекуваат нови три натпревари против Австрија, Катар и против селекцијата на Франција. Повеќе од јасно беше дека Македонија ќе прокнижи победа над репрезентацијата на Гвинеја, која е дебитант на Мундијалот и ќе обезбеди следна фаза. Филип Кузмановски беше најдобар стрелец на мечот и со тоа беше прогласен за најдобар играч на натпреварот. Фалангата и на натпреварот против Гвинеја даваше силна поддршка од трибините во Вараждин арената. Македонија доби два неатрактивни термини за одигрување на натпревари од главната фаза, иако првично требаше од 18 часот, сепак Светската ракометна федерација се одлучи да ги промени сатниците, па така Македонија против Австрија ќе игра утре од 15 часот и 30 минути. Во четврток ќе играме против Катар, исто така од 15 часот и 30 минути, а пак во сабота ќе се соочиме со Франција во вечерен термин, односно централен атрактивен термин од 20 часот и 30 минути. Во однос на нашата група, Франција пренесе четири бодови, Унгарија три и со тоа е втора, Холандија пренесе два бодови, како и Австрија. Македонија пренесе еден бод, а пак Катар не пренесува бодови.